Една моја пријателка од детството, ќе ја наречам Вики, иако тоа не е нејзиното вистинско име, се отвори пред мене и се пожали за еден сериозен проблем со кој таа се соочува во нејзиното семејство, односно проблемот низ кој што поминува нејзината ќерка Марија. Марија е ученичка во основно училиште и таа има проблем со другарчињата. Тие се неколку девојчиња кои што се дружат заедно и една од нив се наметнува како главна во бандата. Тоа бара од Марија секој ден да ја носи ташната и да ја ги пишува домашните. Притоа ја уценува Марија дека ако се пожали за тоа на своите родители, на учителите или каже било кому, ќе биде исклучена и нема повеќе никој да се дружи со нејзе. Вики беше навистина видно вознемирена кога го раскажуваше овој проблем. Во моментот, во главата ми се вратија сцени од нашето детство. Ја прашав Вики дали се сеќава на Ана. „Вики, ти бараше Ана да ти ја носи ташната. Ти од Ана бараше, секогаш кога ќе добие поклон од нејзините родители, дали ќе беше шарено моливче, миризлива гума, дали ќе беше некое ластиче за коса, да ти го даде на тебе, пошто е така редот. Во спротивно и велеше дека ќе ја исклучиш од дружбата со нас.“ Ова и го кажав на Вики, не затоа што во тоа гледав оправдување за тоа што се случува на нејзината ќерка. И го кажав за да свати дека не секогаш тие што вршат врсничко насилство се лоши деца или нивните родители се лоши родители. Пред нас, пред мојата генерација, стои сериозен проблем за одговорно родителство. Ние нашите деца треба да ги научиме што е добро и што е лошо и што е одговорно однесување, бидејќи, како што велат старите, само добрината со добрина се враќа.